Здраво, другари, здраво, криптореволюция. Имаме breaking news. Я преска ги видов, али не бев сигурен. Пошо на нивната страна нищо не се дешаваше, али лоши вести от The Sandbox. Я, ако се сеќавате кој ги прате моите видеа, ви кажав дека чекам bull market, продавам и Axie Infinity, продавам и Sandbox, продавам и Gala, продавам и Big Time, продавам и Luvium. Испадна дека најголемите амерички компании чуда што ветуваа едноставно си играат со средствата на луѓето, ништо не направија до сега. Ништо, тоа збореме за огромни компании, значи огромни машинери, тука стоеше и Snoop Dogg и дрндрњариња, исто како Шекил Онил што беше у берзата на Сам Бекман кој што банкротира, значи таа елитата се играе играчки со народо. До сега единствени што останаа, добро, Axie Infinity доживеа еден од најголемите хакови, иначе немаше ки има 687 милиона, тој е огромен, брат, буџет и ки ги заврши сите проекти, еве и Land Game касне на Axie Infinity, али Axie Infinity се уште си играе, луѓе кои што знаат нели да направат SLP, знаат да го изфлипат, прават профит, така да тие игри се дизајнирани за по-сиромашните држави. Имав еден коментар: "Еј, брат, стварно ли си речел за сиромашните македонци? Брат, ти да земеш од игра $50 на месец и 100, тоа е многу пари. Заплата од 300-450 евро, да земеш $100 и $50 од таа игра, од оваа игра, од онаа игра, мојот концепт беше многу јак, ама компаниите еве не си стојат на зборо. И едноставно, еве, милион фоловерс има, ти која аналитика ќе ја направиш, значи ти гледаш, има највеќе следбеници, има највеќе од сите други игри што се вика, милион следбеници, еве, се регуларно си тече, али ви кажав дека не верувам веќе у други игри освен Star Atlas, затоа што Star Atlas ја добив $30,000 airdrop у Engine, у $4,000 добив airdrop у, кажи го, у екипаж, скинови добив што може да се продадат. Сега ќе добијам airdrop од Zinc, experience качувам на левелите, на карактерите, овие Sandbox и Luvium, Big Time, Axie Infinity, до сега ништо не ми даде и затоа кажав у мој, кажи го, иако ми се свигаше ми се концепто, ја немам уложено, немам нито еден Sandbox coin, токен, ништо немам. Овие уствари ми дадеа $100 некој airdrop, $100-200 имав airdrop уствари, ама тоа е многу малку. Иначе ја имам уложено, мојата земја, ако не се лажам, кошташе измеѓу 3 или 5 Ethereum. Блиско сакав да купам до Snoop Dogg, после се предомислив и ја купив многу нагоре. Гледам, нема негативни информации, значи играта е устило направена, значи огромна еден нивен тамо свет уствари можеше многу различни игри да се креират, многу различни еве градби, да се купува ајтеми, да се градат куки, да се градат замоци, да се градат чуда и после поврзано може да се играе од една од друга на друг плот, на друга земја и можеше да се рента еве како за, да речеме, на кино, на театар, на дискотеки, нели со виртуелната реалност да присуствувате у тие. Многу јак концепт, да се надевам дека некој ќе откупи и ќе продолжи, али Тимо само одеше на евенти, само се фалеше, само чуда. Snoop Dogg го беа земале, чуда, на Snoop Dogg ја не можев ајтемите да му ги купам, така да, брат, ти ко правиш овакви игри треба да ги правиш за нормалните луѓе, за $10, $5, $2, $3, $1. Ајтеми ти не можеш ставаш Snoop Dogg $5,000-10,000 кој од Македонија ќе купи. А американците купија, еве са ги изгубија. Така да, игри се креират за луѓето од Балкано, Филипини, Кина, Јапонија, да речеме, Русија, Украина, тие луѓе што играат, брати, што можат, еве Јапонија кажав, иако имат големи плати, ама таму се геймерите, разбираш. Од таму луѓето можат да инвестират во такви ајтеми и тие луѓе и тие игри да имат некој напредок, разбираш, и да имат некоја одржливост, да имаш, значи проблемот овие сити изградија, ама никој не успеа да изграде вакво
Никой не успя да изграде една реална економия. Значи играта е постоя и аз сега можем да се логирам на моята земя и да играем и да я продадам и пак некой ке ми я купи. Що се вика, я купи за един етериум. Я не я продавам, нека стоя така. Ако трябва или ако я купи някой друг. Мобето или овие набрано правят това за да ги отземат. Значи на ефтино, па после да ги некои изкупе. Ја се извирувам, али радо би ја чувал. Не сум му заговор за тоа што Стар Атлас ке ми избие и други. Ја се извинувам. Ке ми избият други проекти, така да. Мислам, мене Стар Атлас више ми ги избил овие 5 Ethereum. Што за глава Brave Browser не знам. Али лошо е дека до сега гледаме и Illuvium не ја бива, Big Time не ја бива, Axie Infinity каснат со проектите, Gala, братче, чекаме да видиме што ќе биде и на краја финално Sandbox. Значи, брат, од сите најаки игри, Sandbox, Gala, Illuvium и Big Time, 4 од најголемите игри, колапс. А чуда ви това. Требаше се играе, од таа игра $50, од другата 50, од оваа 100. 5 игри ви набројав, 4 игри, колку беа да Sandbox, Gala, Illuvium и Big Time, 4 игри, од кои што требаше се прават по $50-100 на месец со добра игра. Значи тоа ти вадеше на македонска плата. И еве сега што гледаме, паузират ги набрано проектите, собраа на луѓето парите и сега глумат лудило. Значи сите што имате купено да Sandbox токено, купете си Cardano и ќе си ги врнете парите од Sandbox. Значи ништо нямате загубено. Едноставно имате повеќе искуство. Ја одамна кажав луѓе да имавајте. Тие токени сум ги ставил до watch листа да ги гледам за да стигне тој да ги продадам и да излезам и кажав у моите интервју кој гледал. Се живо планирам да ставам у Стар Атлас, таму одека вадам, например, чудото гледате си, окопа, брат. Имейл е пратен успешно, се што треба само на телефон или на ово да видам дека е пратено. Копа. Мојата игра моментално не е ни тајна, копа и по $20 на ден. $25 на ден ми копа Стар Атлас, мислам $25 на ден, другари. Не е малку. Додека овие другите ништо. Али тоа е, треба да пробаш, diversity, треба да $100 имаш, уложиш у сите игри и дека ќе погодиш, значи тоа е целата тоа. Кој е слушал, кој е купил, имаше луѓе што купиле само Gala, Господ на помош да ви. Има луѓе што купиле само Sandbox, Господ на помош да ви. Имаше луѓе што брат, Illuvium, брат, ти не разбираш, тоа е многу јака игра. Играта испод краја се газите, разделија се. Имаше луѓе, брат, само Gala ќе играеме, луѓе чекајте, не летајте. Ќе играеме Axie Infinity, ќе играеме Star Atlas, ќе играеме сите игри, треба да ги играеме и да видиме кој ќе успее. Разбирате ли? Сите игри ќе играеме да видиме кој ќе успее. Не е, брат, ќе играеме ние Gala Tanks многу јако. Да, многу јако, ја ги имам. Ама си ги чувам, разбираш. Тие се децентрализиран, у волет се ставени, а ако некој ден технологијата отиде напред, од тај волет ги префрлам на другите, ако не да ми стоат како колективал. Така да, другари, лошото е тука што ќе вадиле сега маме, видоа дека од маме се прави пари, никош не би го купил. KG Алал да му е типо, брат, секој шо нако набјава нема кој. Гледа шо вика. KG знам и добра пара извади, да се надевам дека не е изгубил. Ја неам таму, имаме на земја, неам токени. Гледаш вика на премногу платини partnerships кои ништо не направија. Како например Face Clan, Paris Hilton и Snoop Dogg. Шо направија? Шо би Paris Hilton изгубен случај на карактер, шо би можел да направи у гейминг свет? Snoop Dogg е пејач, брат. Едно име само. Face Clan, па него не знам кој е. Брат, не се прави тоа. Тоа се, братче, тие сите пари што се ви ги даделе, што се ги дели на Paris Hilton, на Snoop Dogg, тие требаше да идат тамо, брат, на тие тука собери што се за у гейминг свето, да се инвестират на тие луѓе, да се прикаже, да се направи игра која што ќе се играе. Со години чекаме нешто, брат. Ништо не направија од содржина, еви KG вика, ништо не направија
Нищо не... Airdropите ще и бея някои смешни тамо скинови, някои ковчеджи, някои кученце, мъченце за... Уопšte ми не изгледа обало. Другото на забави и евенти, брат. И шо направия? У идея на забави и на евенти и тия богаташите изнакупия го токено, рипна токено, дамп му направия на токено, брат. Чекай бе, брат. Ти шо трябва да направиш? Вместо да идеш на забави и на такви евенти, настани да организираш, брат, дай, викни ги, гейминг свето го викни, младите теничери ги викни, купи и по една графичка, наместо тия скапи тамо прошута, чуда шоядея и сифуд, морска храна, дай по една графичка, брат, че на лугито от Македония ти си таки играе играта, брат. Со тия сите там, Парис Хилтон, Snoop Dogg, Face Clan, кой е тая Face Clan, брат? То пък е пише му Google, после ки ми излага нон-стоп. Ко се пише от това Face Clan? Кой си тия Face Clan? Чекай бе. Чекай бе, не е това бе. Чекай бе, Face Clan е овия Professional Esports. Чекай, Face Clan is a professional esports entertainment organization with roots in 2000 Call of Duty. Добре, едино той е. Моя грешка. Face Clan, мисля съвсем за друго нещо. Face Clan. Face Clan, защо по Face Clan, брат? Че само дали съм нещо. Тия 2010-та бе, а то е много отдавна, аз съм забрал. Забрал съм тия чуда Face Clan, гледаш нещо, съм out of update. Едино значи Face Clan ще се потрошили парите, ама пък гледаш и тия нищо не са направили. Луги, нямам пари да направим, имам много як концепт за игра с Александър Македонски авантура и плюс стратегия, ама няма. $2 милиона, 3 е почетно да даеш за игра. За кой в Македония е забрана, тази вистинската история е забраната тема. Значи Mobile Never Came, значи я купих Z-Fold, брат, ке дойде игра да ки играем, нищо, брат. Имаше македонци геймери, викам луги, тогава можехме да направим и токени. Викам луги, дай го ключет сега на време, дай играйте кай мене, един дечко само имаше, ки играем. Дечкото поигра, ке направим игра, 10 на луги трябваше да направят игри, маленки, и на моята земя да ги закачат. Тежко се крира, не може да го... Играта е направена да седеш, да крираш, да надуваш, да се мачеш. Брат, не македончето. Кой е? Никой не е навикнан да седне и така да клика, да прави материали, чуда, за да дойде някой да играе. И аз извирал, кафешемата удара. Лошо, али луѓе сето ще имате уложено да си купите, например имате уложено 200, 300, 500 долари. Я не знам да са някой да ми е пишал да е уложил големи пари. Ако имате уложено 200, 300, 500 долари 1000 сендбокс, другари, не го продавайте, по-добро чекайте. Али купете си Кардано за исти пари, найдете се, купете си Кардано и Кардано ке ви ги избие. Кардано сега на коя сума е, вие да купите на 3 долари, ке ви ги избие двойно, така да. Еви, тук луѓето гледаш Вика, quite sad to see this. Was one of the first Web3 games. Enjoying going through the requests and missions. Имаше мисии, имаше награди, ама нямаше от мене от Македония тража геймери, брат, дай средете тай да се надпреварвате. Не бяха заинтересирани, така да. Там можеше да се направи пара, да се избият, ама ако гледаш ти македонците нека да играят, Sandbox не е интересна, така да, и Axie Infinity гледаш не е интересна да играят. Значи на кой ки е интересна? Ни на американците няма да е интересна. Сите инвестирава, сите чекат от токено и сите да го продават токено. Така не е работите, брат. Я инвестирав у Star Atlas и у токено, ама инвестирав и у играта. Инвестирав и у инфраструктурата на играта, и у земя, и у бродови, и у все. И остане си шокопът, и у ресурси, и у све. Игравам и подсачената, гледаш от Македония второ место подсачената. Star Atlas е и подсачената, и тръките, и майнинго, Sage Labs, све едно повързано универсум. Тук, Sandbox, брат, гледаш, направи ги богати, ние гледаш само една земя купив, гледаш и уши, тогава не е верувал в токено и го нямам у моето портфолио. Значи уши, замисли от първето съм, викам, ми беше чудно, викам, брат, да се купя, за да направя пари, да се бега. Нямам никакъв токен, земята има и селига в луѓе, нямам да надувате, оставете ги играят за мен, ама чекай, нямам гущера, ке стане богат, дай ние да купим аксинья.
Чекай Гущера Ном да стане богат, дай ние да купиме Illuvium. Чекай Гущера Ном да стане много богат, дай ние да купиме Big Time. Гала, Sandbox е по другари. Сега, да се надеем дека имате екстра пари, да си купите Cardano, за да ви избие. И крипто е това, брат. Ако сакате да си избиете от един проект, трябва да уложите от друг. Али той е, другари, той е. Значи милион, значи не е ово 50 000 нещо, милион луѓе, followers. Това е страшна бройка на геймери. Тук имат на YouTube имат панавики от сите. 157 000, брат. 157 000 имат. Еве да речеме Star Atlas, гледайте, Star Atlas, братче. Star Atlas има луѓе 37 000. Еве да речеме Гала, колко има? Гала па сега няма да... Да, Гала ли е вашче? Че бе, какво беше това бе? Кой беше Гала крипто бе? Абе, ела дебелата свиня. Заеба ги сите. Чекай малко, братче. Гала. YouTube. What? Брат, тия YouTube ли си го затворили? Не имат YouTube. Брат, сигурен съм дека има. Гледай, Гала. 805 000, луги. 805 000. Е, скоро милион. Ама, той е другари. Illuvium, да видиме. Illuvium, 50 000. Гледаш, навик има да Sandbox. Еве, The Big Time ли беше? The Big Time. Найките американци, чуда, компании. Big Time, не е това Big Time. Тия па нямат ни YouTube. Кой знае какво и се пишува. Май е видно, али страшно, страшно. Е, да видиме, тук да видиме. Да... То заедно да не се пишуваше, брат. Не, погрешно опишувам. Погрешно опишувам нещо. Чекай како се пишуваше, не ми текно. Тия па не ги ни следам тук во... Никош не съм ви верувал от токена. Какво и да е, другари, тия компании, амерички, изпадна най-големи преваранти. Welcome in Америка. KG Алалда му е брат, че секош брато онадува, обявува. Тука интересно е, че да имаме токено, сигурно ни не мръда да падне. Ево, Sandbox. Ето, колко има, на кое место е? 99-то место. 725 милиони има. А беше милиарди. Колко беше all time high? $8.44. Тия ще се купили на $8, човече. Господ на помощ да е. Много пари ки изгубят. Тежка работа, ovo чудо на тази цена да се върне, ако не го откупи некой или ако елитата не знае нещо да сака да направи рестарт или чистка. И я не би играл ovo чудо, чекав ви кажав да продадам ovo. Интересно е пък, гледай. 24 сата, сите знаят, я почекав да видам. Дали е точно, нищо па не паги. Значи никой не продава. Много чудно. Али ќе видиме кој ќе ја купи и дали ќе ја купи и како ќе се одвива. И дали елитата и китовите после bull маркетот ќе земат, ќе ја пумпат. Дали ќе земат да пумпат и после да заглават. Много внимавајте луѓе. Много нем да купувате. Без разлика дали ќе ја купи некој, дали ќе ја пумпат или не. Много внимавајте, по-добро тия пари, чекајте да видите колко ќе стане да си ги избиете. А другите ќе си купите со свеж кеш. Ќе си купите Cardano и ќе си ги извадите парите. Ако немате да си купите, едноставно тия, да се надевам дека не сте купували само Sandbox, тия ще имате Bitcoin, Ethereum и Cardano. Тия три проекти ќе ви ги избият сите пари. Чао, другари, и внимавајте!
30% биткоин, 30% етериум, 30% кардано и 10% да бевте само Sandbox избрали, не може да отидете на загуба, затоа што овие трите проекти веќе се политарац, така да чао другари, да се надеам дека пишете коментари дека не ви е повеќе од 1% или 10% Sandbox, мада Sandbox повише форсира ја Star Atlas. Внимавајте другари и пишете коментари дали имате големи количини на Sandbox. Чао!